Сребрениот еко статус ја продолжува еко мисијата на Основното училиште „Кочо Рацин“ во Блатец. Денот на пролетта и Денот на водите беше одбележан со максимална посветеност и ангажираност од страна на учениците, кои сериозно ја сфатија својата универзална мисија во зачувување на здравата средина која ја има нивното населено место. Сите овие активности, кои се впрочем и секојдневие за овие ученици, му овозможија на училиштето вклучување во нов твининг проект за збратимување со еко училиште од Монголија. Нашата последна активност во училиштето е нешто како пилот проект од Фондацијата за еколошка едукација под раководство на Фондацијата од Англија. Од овде наш национален оператор е невладината организација ОХО. Твининг проектот всушност претставува збратимување на училиштата од различни држави, иде на ниво на збратимување на различни еколошки училишта, па ние аплициравме и имавме среќа да влеземе во тој проект. Тоа е пилот проект во кој моментално се опфатени 440 еко училишта од целиот свет, од 38 различни земји. Од Македонија десетина училишта влегуваат во проектот, ние сме едно од тие и за нас контактот е воспоставен со училиште од Монголија, па се надеваме за понатамошна соработка со нив во областа на екологијата. Пред се ова претставува задоволство за работа и предизвик за работа и за нас наставниците, но и за учениците, и контакти кои што овозможуваат споделување на добри пракси, но и забава. Стартната соработка со Монголија е веќе воспоставена, така што двете училишта наскоро започнуваат со размена на идеи кои што ќе ги имплементираат и во редовната настава. Инаку, следната недела училиштето најавува и промотивен ден на резултати и бенефитите кои им ги донесе реализацијата на досегашните еко проекти.